Ова е Арачиново или Струмица. Овој народ исто како Струмица. Но сепак не е исто. За разлика од Арачиново, во Струмица, тогашниот лидер на СДСМ во битка за гласови не вети вработувања на пилоти. И тоа не е еден, двајца, туку 300. И не само тоа, оваа општина на периферијата на Скопје требала да биде и ризница на стюардеси, тајни агенти и што сѐ не. Да не беше разочарувањето на локалните жители, македонската јавност немаше да дознае што сѐ се ветувало. Këta që janë në pushtet tash, Lidhja Socialdemokrate. Po. СДСМ остро реагираше и влезе во војна со телевизијата 21, демантирајќи дека такво ветување било дадено, и влезе во кампања да го оцрни граѓанинот кој ја даде изјавата. Според информациите на Алфа, вистината е некаде на средина. За време на предизборната кампања во Арачиново било ветувано многу и едно од ветувањата било за вработување на жителите на скопскиот аеродром. Дали бил кажан зборот пилот или контролор на летање, не можеме да утврдиме. Но приказната за 300 пилоти, иако многумина ја земаа на мајтап, отвора низа посериозни прашања, а тоа е што сѐ ветувал лидерот на СДСМ на Албанците во Македонија за да седне на сегашната премиерска фотеља. И да продолжиме да ги заокружиме проблемите, да има живот и во Арачиново за сите. И ви тврдам, како што сме сплотени, ќе има живот и во Љуботен, и во општина Бутел, и во Скопје. По сведочењата на локалното население пред камерата на Алфа, поминати биле границите на традиционалните ветувања за локални патишта, канализации и слично. Заев тука му викам, баш до него бев тука: „Еј, Зоран, немој да обеќаваш многу.“ Викам, „Не може да ги прави сите, баш земи здравје“, вака му бев. „Ќе биде, ќе биде“, викам, „све. Не може да ги прави сите работи, многу обеќаваш“, викам. Едно обеќава, едно направи. Ветено тога дека ќе биде, нема ништо, вода ќе биде, нема ништо. Како што е познато, на предвремените парламентарни избори најголемото изненадување за сите беше учинокот на СДСМ меѓу албанското гласачко тело. Според резултатите, Заев и СДСМ на изборите во 2016 година освоија околу 70.000 гласови на Албанците, импозантна бројка која досега не ја добила ниту една партија од македонскиот политички блок. Во сега фамозното Арачиново, СДСМ дури успеа да го победи ДУИ. СДСМ, 2052, ДУИ, 1456, Алијанса на Албанците, 723, БЕСА, 794, ВМРО-ДПМНЕ, 15. Ако се погледнат овие бројки, ветувањата за 300 пилоти, тајни агенти, па дури и космонаути, можеби и добиваат на тежина.